конкретно. Разликата помеѓу програмите на ВМРО-ДПМН и СДСМ за гостивар е повеќе од очигледна. Изјави носителот на листата за кандидати за пратеници на коалицијата за подобра Македонија во 6-та изборна единица Владимир Ѓорчев. На пресконференција тој представи дел од проектите кои се предвидени во програмата Реално за гостивар. Конкретно, за улиците и патиштата во гостивар, СДСМ не предвидува буквално ништо, ниту еден збор, ниту една запирка. ВМРО-ДПМН го предвидува следното. Улица во населба Млаки, понатаму, улица во населеното место Питарница, улица до манастирот во населеното место Циглана во должина од 400 метри, понатаму улица Живко Брајковски во должина од 1 километар во населбата Дутлок од судот до стадионот. Милошовски, носителот на петата изборна единица од ВМРО-ДПМН, од Кичево порача дека на Македонија не и треба федерализација и двојазичност, туку автопати кои се градат и ќе продолжат да се градат. Тој посочи дека е потребна стабилна политичка клима, за да може економијата да биде приоритет. Кичевчани и стружани најдобро знаат што значи да ја платиш грешката на политичарите на сметка на националните интереси. Затоа на овие избори нас не ни требаат нови федерализации, не ни требаат два јазици, не ни требаат три официјални јазици, ни требаат три автопати кои што ги градиме и уште три нови кои што сакаме да ги почнеме. Нови тениски игралишта во Скопје и континуирано стипендирање на талентираните спортисти. Најави денеска носителот на изборната единица 1 Никола Поповски. Тука во аеродром ќе бидат изградени 8 нови тениски игралишта, едно со игралиште со 400 гледачи, да може да се одржуваат надпревари. Имаме предвидено и во општина Центар да бидат изградени 9 тениски игралишта кои ќе бидат дел од тениската академија. Како и во цела источна Македонија, во Кочани се гради, се создава и се отвараат фабрики само кога ВМРО-ДПМН е на власт. Истакна носителот на листата во изборна единица 3 Илија Димовски од Кочани. Се изгради атмосферска канализациона мрежа со која се одвоја фекалните отпадни води од атмосферските води во должина од 5,5 километри. Започна реализација на проектот за изградба на пречистителна станица и изградба на колекторски систем. Во програмата на ВМРО-ДПМН има предвидено проект за младите до 29 години за самовработување, со што ќе се обезбедат кредити за самовработување до 7000 евра. Истакна денеска носителот на листата во втората изборна единица од ВМРО-ДПМН е Никола Тодоров. Имаме предвидено проект за младите до 29 години за самовработување, со што се обезбедуваат кредити до 7000 евра, со грес период од 18 месеци и период на враќање до 66 месеци, со каматна стапка од 1%, значи под исклучително поволни услови. Оваа мерка, според Тодоров, ќе придонесе за зголемување на бројот на работни места токму кај младата популација.